јавност. Посем огромната победа во првиот круг, се знае, лавината тргна и се очекува големото ослободување на народот на 8 мај, односно во вториот круг, кога ќе се гласа втор круг за председателски и за парламентарни избори. Време е да си ја повратиме, време е Македонија да биде повторно твое онака, како што кажува нашиот слоган. На 8 мај, конечно се ослободуваат државните институции и државата од окупацијата и ненародното владење на СДСМ и ДУИ. Во оваа прилика сакам да ве запознаам со нашите активности. Продолжуваме со председателската кампања за втор круг, продолжуваме со кампањата за парламентарни избори. И сакам да ви го најавам големиот народен митинг кој што ќе се одржи овде во градскиот парк утре на 27 април со почеток во 20 часот и ве повикувам сите заедно да ги слушниме пораките од идниот премиер на Република Македонија, професор доктор Христијан Мицковски, да ги слушниме пораките од носителот на победничката листа во изборна единица 3 на ВМРО ДПМН и коалицијата господинот Драган Ковачки, да ги слушниме проектите од платформа 1198 во која се содржани 1198 реални проекти за решавање на реални проблеми на граѓаните, затоа што на нас луѓето ни се на прво место. Се гледаме утре на 27 април овде во градскиот парк со почеток во 20 часот. Македонија повторно твоја.